Обштина Кочини најавува воведување на строги казни за загадувачите на непосредната околина, отколку до сегашните акции за чистење не ги сменија навиките на поединци, дјубрето да го фрлаат каде ќе стигнат. Само вчера од локацијата Трајаново Трло беа однесени 20 камиони смет, шут и градежен отпад, исфрлан од дел од местното население од оваа населба. Само неколку минути подоцна, просторот повторно беше место на фрлање на нов отпад. По извршениот увид од страна на обштинските комунални редари, следуваат и најави за превземање со одветни мерки против сторителите. Се асфалтира првата улица во населбата Пролет во Делчево во должина од 262 метри, а ќе бидат поставени рабници. Вредноста на работите изнесува 2,3 милиони денари. За 5 часа полицијата исклучила 5 возила од сообраќај поради техничка неисправност. Кај едно возило утврдено неисправност на уред за запирање, кај едно неисправен уред за управување, додека кај 3 неисправни останати уреди. Санкционирани се 25 останати прекршоци. Ова е епилогот од акциската контрола на техничката исправност на возила со кои се врши јавен превоз на патници. Контролирани се 45 автобуси и други возила кои вршат јавен превоз, а 40 се упатени во станицата за технички преглед.